Некој поп наврвил по селата да тере измикјар. И срише едно момче и вика, каде бре момче ти идеш? Ке терам чорбаджија да се цана, ами да те уцарна јази. Ами бива. Уцанува го попо и се пазара тамо до кога ќе служи. Уценили го за една година. Води го попо дома и го наставја на работа. Товарува му коне да иде на воденица, да однесе млино, да се меле брашно. И му вика през јазо кога да замине коне да си не натопи нозете. Ека ќе да се не натопат нозете. Натопили се нозете, ошел си дом измитјари, нападува го, не е Арон тоа, измитјари. Наврвја па по друг измитјар. Оди па некаде, па тера друг измитјар. Срища го па едно момче, каде бре момче, терам да се цана некаде, ами да туца на јад. Ами бив, оди каде попо, цани си и тога момче. Ето тува праша го на оране. Кога иде кучката да легне на горния край на нивата, до там да изореш орањето, ако не изореш до там да си не додиш до вечера. И му месил зелник, од зелнико да јадеш и зелјето да изедеш и па цао зелнико да ми донесеш. Со се зелје. Е от тува оди измитјарено орање, легнала кучката на горния край нивата, а нивата била голема. И за он орал, стемнило се, не можел да там да изоре. Од зелнико када јаде, кад иска цел да го врне, не смел да апне ич. Ошел до вечера гладен. И нивата не изорал. Нападува го попот, не изорал целата нива. Е, тргнува, утре пада тера измитјар, па друг. Срища па един. Едно момче. Каде бре момче ти идеш? Терам да се цана. Да туца на јазе. Еми бива. Пазарат се за година време, баш да до кога кукне куковицата, до пролетта. От тува праща го на воденицата. Да прекараш коне през водата, но дете да не му се натопа. Оди от тува тога до водата, отсечува на коне кожата до копитата на нозете, дигнува кожата до колената на коне, прекарува коне. Изминува водата, обръща и надоле. Откарува и стои кожата дома. Откарува коне дома, ненатопен, ама кожата обдерена. И рекол си, попо, треба го напада. Праща го на оране, месува му зелник по пазијата, от зелнико да јадеш и цал да го донесеш. Додека легне кучката, до там нивата да изориш. Он от тука, оди на оране. Седнува да јаде от зелнико и зел зелјето. От зелнико не смее да крши. Израл се воло, турил лајното в зелнико, носи му го цел на попо. Не начне. Легнала кучката на горния край нивата, ошел он со спрато, шликнал ја, подвил на рачката, та дом. Ошел си и он, Сашо, чини кучката, това и он ќе чини. Ошел си дома, Антот си идеш, ам дойде си кучката. И јас си идеш, чини она, това чини и јас. Е, са попо се уплашува, Сашо, ќе праја со стој измитјар. Када се гони? Куковицата брже не ќе да кукне, па зрло ко додека кукне. И мал шчерка мома попо. И вика от тука, ајде иди ти качи се на това там дрво и ќе кукаш. Ќе си куковица, бети, ќе речем кукна куковица, ти ќе го нападим. Оди она кукнува от тува на дървото, куку, куку. Манува она тува сос един крапаток. Чека да треба ти зимна куковица, сале ќе ми кукаш на стрет зиме. Утепува момата. Пада од дървото, останува си попо и без мома. Е сега, попо се чуди каде ќе иде. Каде попади е да одим? Дај да си избираме багаж и да бегам. Да си бегам и од кашти и од село. Собрали багаж в една вреќа.
А па онда из дебика се они улавили, извади багаша од вреќата, влезне он во вреќата. И они од тува ка се улават низ кашчи и додат и зима вреќата, дигнува попо на рамо и бега. Они им се чини багаше, не знаат од измикјаре носат со сни. Тамани ги узнали од селото навон, ка задни им се некој пцет. Викне он од вреќата, попе, диги и зедаме пцетат. Бре попа дијета, носиме го тове крастовецка. Ја да ти правим попе. Завървил и он с них, изкарали го от вречата. Одили, одили, стигнали до една река, до един мост. Сдумали се попи по повадията, айде тува ќе лежиме, тамо шческа, нека кега го бутнем в реката, да се удари. Легнали по повадията и попо, турили го него от края из митяре. И он през нощта, оника заспали, мушни се му дюни, муди попи, муди повадията. И от тува свестил се некое време, попадията се свестил и вика на попо, попе, буте да го бутнем в реката. Бутам попадие, бутам. Кога го бутнали, гале попо бутнали в реката. Удавил се попо, останал измитяри и попадията. Е, са попадията вече учинила се, ам се попо, кадо дойде измитяра, рекала му, да овци да ловим из реката. Трчи по падијата на изрека към улита капата озгоре по водата, она и се чини црни овци изфрля по полови. Попи и бели изфрля, не мој стал црни, и ошел попо на изрека и се удалил и се свршил все.